Од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на денешната конференција со новинарите го соопштија партискиот став дека не се согласуваат со одлуката на градата 4 ноември за едногодишно достигнување да му се додели на Кире Божиновски, меѓу имињата на добитниците на наградите на кои им честитаа, изостана токму неговото име. Социјалдемократскиот сојуз изразува несогласување со доделувањето на наградата за едногодишно остварување во безбедноста на Кире Божиновски Катангат, началник во управата за внатрешни работи во Битола. Партијата даде објаснување за ваквиот став. Предлогот доаѓа од една мала група или поточно 5 полициски инспектори кои во суштина се под негова директна подчинетост, што говори за висок степен на резервираност од управата на внатрешни работи како институција на системот, но и на вистинските професионални полициски работници. Кире Божиновски Катангата и неговите двајца помошници, предлагачи, се директни учесници во монтираниот процес измислена марихуана. Од СДСМ смета дека со овој чин општинската награда била деградирана и партизирана. Ја доживуваме како полициски притисок за сите оние кои ќе се спротистават на актуелната политика на ДПМН и на градоначалникот Владимир Талевски. Исто така од партијата сметаат дека на овој начин се вршело и притисок врз судството за случајот како што велат измислена марихуана.